Во кочанските основни училишта од денес започнаа уписите на новите првоодделенци за новата учебна година. По тој повод, градоначалникот Ратко Димитровски на пресконференција даде апел до сите родители чии деца наполниле 6 години да се јават во училиштето, од каде ќе добијат подетални информации за потребните документи за запишување во основното образование. Се пријавуваат сите оние ученици, сите оние дечиња кои што до крајот на 2017 година, значи календарската година, навршуваат 6 години. Би сакал да апелирам на време да си ги пријават, посебно да внимаваат за оние кои што сакаат да не ги пријават, бидејќи знаеме дека покрај тоа што прават штета на децата што не ги пријавуваат, имаме и законски одредби и законски мерки кои што ќе ги превземеме за да бидат превземени спрема родителите, односно старателите. Очекуваме дека бројот на запишани паралелки и оваа година ќе биде како и минатата година, односно ќе биде бројката од 19 паралелки. Во Основното училиште Свети Кирил и Методи, според реорганизацијата и официјалниот список од Министерството за внатрешни работи, се очекува да се запишат 90 нови првоодделенци. За првиот уписен ден, педагогот Даниела Георгиева Атанасовска изјави. Училишни обврзници за оваа учебна година се децата родени 2011 година. Право на упис имаат и дечињата кои што се родени во јануари 2012 година, меѓутоа овој упис го вршиме исклучиво по барање на родителите. Поканите до сите училишни обврзници веќе се пратени, само информативно дека при уписот се јавуваат родителите заедно со своите дечиња кои што се идни правачиња и потребно е со себе да понесат извод од матична книга на родените за детето, кој што не мора да е нов и да е во оригинална верзија. Исто така потребна е потврда за примени вакцини, потврда од прегледана орална празнина и документи за лична идентификација на родителите. На самиот упис вршиме тестирање на учениците. Подобро би рекла дека тоа не е тестирање, туку еден неформален разговор вршиме со учениците со цел да се испита нивната интелектуална, емоционална и социјална зрелост. Инаку уписите се одвиваат овде во Централното училиште во Кочани и во подрачните училишта во Горни Подлог и во Бели, и таму родителите имаат добиено покана со даден термин и дата кога треба да се јават на упис. И во останатите училишта започнаа уписите на новите првоодделенци. Во Основното училиште Раде Кратовче, според официјалниот список, се очекува да бидат запишани 90 првоодделенци. Во Основното училиште Малина Попиванова очекуваат годинава да се запишат 75 нови првачиња, а во Основното училиште Никола Карев 72. Точната бројка на запишани првачиња ќе се знае по завршувањето на уписот.